Знаеш како, јас секогаш сум имал сон да се оцелам во Австралија и да бидам еден ден оној вуќе од Австралија, кој се јавува, ало, колку е сад кај вас, па, знаеш, да заборавам македонски со време, па да кажам, драгице, каде е нашето дог, најубав лајбар на свет. Може ќе ме депортираат за Македонија, ќе ми одземат државјанство, ама гарантирам и вреди да го кажам јавно тоа на телевизија, најубав лајбар на свет, точка. Дали знаеш да убиеш банкомат? Знам, али е строго поверлива информација на приватен чет, може да ќе ти кажам. Да ми кажеш. Одма после емисијата. Да, ќе те чекаме. Ајде, договорено. Да. Мора нешто за узра да добијам. 20%. И тегла Ајвар. Да. Прво да те прашам, како ти се чини мојот македонски дело, дека сум го заборавил или не? Супер си. Јас мислам дека повеќе на Л ќе зборуваме и мислам дека сега ќе бидеме како две шмизли на Л, ама не, добар си. Ние донесуваме заклучок без да изгледаме. Знаеш тоа како си функционира. Ние одма на прва. Ти си рекол дека ние сме цици стиснати. Што не е точно. Си да ќе ти дадеме по една тегла, Ајвар. Ти знаеш дека ние два месеци немавме шопинг, дека готово полудевме. Па и ние не сме имале кафана. Животот не е фер. Ама вие дома си правите мезе ракија, ти реков ми рече пивце, мивце. Ние што да правиме? Чифонирот салите, али што ги облекуваме? Ич не ме интересира. Значи, не, точно не е фер животот, ни шопингот не е фер. Шопинг со девојка ти и другарките, или шопинг со девојка ти и мајка ѝ? Леле. Ова затоа што сум рекол дека сте цици и ми го правите да! Сега. Да! Повеќе сакаш да играш на телефон, отколку да гледаш по-женски. Во што се претвори светов, леле. Да купиш 5 работи од иста продавница за повеќе пари или да купиш 5 работи од различни продавници за помалку пари? Македонец сум за помалку пари. Значи добро, и ти се признаваш дека си стисна, така? Ја од себе и појдов у тој стендап. Епа добро, ајде тогаш не те мачам веќе. Само да видам дали има нешто... Морам уште ова те прашам. Ова во живот не сум го правил, нити знам како се прави. Љубави, могу те замолим за едно јај? Ако ми се плоши во емисијата, не е моја кривица. Баш е чудно што не е омажена до сега. Ама ете баш, различитости се привлекуваат. Овој долман е домаќин. Овај, она, ете таква каква е. Уф, леле, кукава, ова јајце. Ева да се види на камерата, да, јајце. Пред да го испиеш, мислам дека не ја докажа реченицата. Она таква каква е? Каква? Таман е за Срѓан Олман. Он добар. Она од приказки делува искварено. Таман ќе се најдат. Да се кирдосаат младенците, што би се рекло. Ама најшто проблем има? Ајде, живели. Живели да ја омажиме Ивана Годинова. Ајде на здравје, ајде за Ивана, ајде. Ама имаме... Само билката ја испи. Дали е многу гадно тоа? Да. Да. Многу гадно, а? Билјана платно белеше на Охридските извори. Билјана платно белеше на Охридските извори. Оздола и дад винари, винари белограѓани. Оздола или озгора идат? Оздола. Винари белограѓани.